une papoucherie. Je sais. Es bekommt, er wird sie. Da? Da bin. Bela, това е ветрометина. Никога ще не знаеш откъде ке те подуе ветърот. Има един принцип. Принцип нема. Има само прилагодуване. Je veux une explication et j'exige que le meurtre m'en apparaît. Страшна грешка ви излажа лоши политичари. Айор, стоено! Стоено ми! Сите дойдат, треба да отговарате за предаст! Ти ще ми изборуваш за предаст, сутто кевен! И права немаш! Ние што ти правиме во градот? Одиме пред на бал! Да ги ослободиме, бе! Зайко, коко, райко, зайко, сервезлия! Vous rappelez que nous comprenez pas, vous comprenez toujours tout à l'envers. Братце македонци, кој има најголем хор, прв ќе освои Америка. Не играм за живци се најмило народин. Смрта за Македонија! Кој е власт? Ici c'est un cercle vicieux de malheur. Sortez-en. L'Europe vous attend. Паски! Гид! Море да вас водим ја во Америку, место што се ви оде земате со милион турци. Je ne suis pas une jeune fille comme il faut. Je le reconnais. Абе, ова да ти било у бајни е, бате, беле. Ти ги желай. Е, бате, живота, така не си спремен да умреш за него.